Ограничувањето на движењето на граѓаните поради вонредната состојба, а со тоа и на спортистите, иако ги намали активностите на терен на спортските клубови, сепак тие бараат ефикасни начини како да ги анимираат своите членови. Фудбалската школа Фудбал Старс веќе реализира активности за најмладите фудбалери, при што контактите се одржуваат преку социјалните мрежи на интернет. Од стручниот штаб на Фудбал Старс информираа дека се оформени посебни групи за момчињата и за девојчињата, при што секоја недела им се даваат задолженија на членовите на клубот. Со оваа активност се опфатени околу 80 дечиња, со кои се одржува редовен контакт. Веќе трета недела се работат вообичаените физички вежби во домашни услови. При тоа содржините на активностите опфаќаат вежби за обликување на телото, игри со топка, стомачни и грбни вежби и склекови. Освен тоа, секој викенд членовите на клубот добиваат по пет прашања што се поврзани со фудбалската игра. Целта е да се искористи овој период и можноста за најмладите теориски да се запознаат со правилата и начинот и однесување во фудбалската игра. Од клубот велат дека интересот кај децата е одличен, а со овие активности ќе се продолжи и вонредниот период, сѐ додека трае вонредната состојба.